корупцијата исплива на прво место, секогаш била на врвот, но но сега е баш главен приоритет кај луѓето. Гледаме дека вработеноста, односно невработеноста, веќе не завзема толку значително место во рангирањето на проблемите на граѓаните, бидејќи речи си, нели, секој што сака да работи во денешно време и со одливот на работна сила, генерално може да најде работа, меѓутоа дискрепанцата помеѓу трошоците на живот и платите го прават животниот стандард втор најголем проблем, односно квалитетот на живот, го прават, овие два моменти ги прават најголем проблем кај граѓаните. Ако тоа се спои заедно со корупцијата, можеме да кажеме дека граѓаните живеат во многу нездрав амбиент. Се привршува национална развојна стратегија, 20 годишна, и учествувате ти и владата и опозицијата, ама и на моје инсистирање се воведе посебна глава за демографија. И сега кога ги направија проекциите, по ниједна опција ние не одиме нагоре. Значи, у најдобрата варијанта ќе бидеме 1,5 милиони во 2042, кога е проектиран, во најлошата ќе бидеме само 500 000. Значи, толкава е катастрофата, едноставно тоа така ќе се разреши, или ќе се заминат сите, или ќе дојде до толку лошо да ќе нема веќе ресурси од кај дури и партиите да крадат и да исполнуваат тоа што го, зашто ги ангажираат, или луѓето се ангажираат во нивните партии.